Во петокот група ученици, членови на ЕКО одборот при Средното општинско училиште Љупчо Сантов, заедно со професори од гимназијата беа на еднодневна екскурзија и посета на новоотворениот едукативен центар за зачувување на природата во село Негрево Пехчевско. Со посетата на едукативниот центар, средношколците имаа можност преку креативни, современи и иновативни алатки да се запознаат со природните вредности на Брегалничкиот слив. Во петокот на 12 октомври, пред неколку дена, значи, од училиштето СОУ Љупчо Сантов од Кочани, група ученици, околу 20 ученици и пет професори, бевме во село Негрево, до Пехчево веднаш, во еден ново отворен едукативен центар за зачувување на природата. При пристигнувањето, кустосот на центарот, ново вработена, бидејќи центарот е сега отворен пред неполни две недели, значи крајот на септември, за прв пат реновирано едно старо училиште со помош од Швајцарска агенција за зачувување и поддршка за зачувување на природата. Кустосот Верица Арнутовска таму ни даде едни основни информации за поентата или целта на овој едукативен центар, меѓутоа и да промовира дека целиот тој регион спаѓа во групата на заштитени подрачја, од причини што таму е најдено во тресетиште на 2,5 километри од селото Негрево, во тресетиште од сфагнуми, најдено е едно инсективорно растение, растение кое се храни со инсекти, кое што е ендемски вид и не се среќава на друго место и ради тие причини целиот тој регион е заштитен со цел да се одржи таков каков што е и да, еве, да овозможи биодиверзитетот да се зачува, да нема некакви нарушувања, нели, тоа што го имаме да го зачуваме колку што е можно подолго. Инаку, овој едукативен центар е отворен пред неполн месец и истиот нуди едукативни предавања за посетителите, организирање на семинари, излети, изложби и други културни настани.